ja sam Stefanija Barbutova, žena na pastora na Živko Barbutova crkva. I ja se radovam dneska što možem da vidim so vas. I se nadam da kak je uspete da me razberete, vidjeki pred dva dana dobiv izgledala laringitis, ne znam što se sluči. Međutim, se radovam povtorno kje kažem što sam dneska so vas. I što možemo da go slavimo Voskrsenijeto na Isus. Pastor me zamoli da spodalam kratko svjedoštvo od mojeg život. Нешто кое ја верувам дека ќе биде за охрабрување на сите, бидејќи за мене беше она што Господ го прави во мојот живот и сакам да го споделам со сите вас. И е тесно поврзано со Великден, со смртно и воскресение, со победа над смртта. И изминативе две години верувам дека на сите им ни беа тешки, имаше корона, имаше многу смрт, многу болести, многу изолација. Имаше многу емотивна и психички и секакви последици поради сето тоа и секако физички. Така што и нас не бев исклучок од тоа, ниту ние како фамилија поминавме корона и сето тоа беше и тешко и напорно и не поминавме најтешко, бидејќи имаше и по-тешки случаеви. Но јас верувам дека кај мене оно што беше најтешко следеше после тоа. Добив, знам дека постои сега како синдром, се вика пост-ковид синдром. Што значи дека едноставно имаш потешкоти со дишење, има анксиозност и такви работи и јас минувал сме сето тоа и беше тоа една долга и тешка борба за мене. Меѓутоа знам дека освен физичка за мене тоа беше уште поголема духовна борба. И знаев дека има нешто кое Господ сака сега да го извади во овој период и да го извади на површина и да го исцели кај мене, затоа што верувам дека сите ние имаме поише слоеви на нашата личност, на тоа кои сме. И дека, јас го знам Господ од која сум дете, која бев 6 години, моите почнаа да одат во црква. И јас од тогаш го засакав у Господ. И многу ја сакав црквата, дури се чудев, ама сега веќе не ми е толку чудно, сега ми е јасно зашто сум ја сакала толку црквата. Така што јас секогаш, која бев дете, го примив тој дар на спасение од Христос. И бев навистина ослободена и едноставно живеам за него цел живот. Меѓутоа оваа година јас сфатив дека имало некои работи што биле притиснати, можеби многу подлабоко во мене отколку што сум знаела или сум дозволила можеби Господ да го исцели сето тоа. И така што во комбинација на сета оваа анксиозност, сето што се случуваше и физички проблеми, јас сфатив дека има и нешто друго кое што Бог мора да го исцели. И тоа беше ликот на кој сум создадена, тоа е дека на негов лик, иако јас тоа го знам. Меѓутоа, уште како дете, еве тука има деца, јас како што кажав од црква, меѓутоа, јас има некои работи што верувам дека ги имаше лаги кои ги верував, кои ми беа шепкани од непријателот. Дека едноставно, мислам, може би тоа се случува на сите, дека треба да заработиш твојата вредност, треба да го заработиш твојот статус дури во фамилијата, некако, дека треба нешто да се направи за да имаш вредност. И јас сето тоа го знаев дека теоретски не е така, меѓутоа верувам дека, пак ќе кажам, со сите овие комбинации на сите работи, верувам дека Господ сакаше нешто да исцели кај мене. И неколку пати, три пати сонував една работа, која што не ја поврзав на почеток и не беше ништо посебно, многу сонував инаку. Секој ден имам разни приказни да раскажувам од Сабајле. И не ми беше ништо чудно, меѓутоа сонував три пати сонував иста тема, не беше истиот сон. Меѓутоа беше како се рушат стари згради, нема земјотреси, нема ништо, меѓутоа паѓаат зградите, се ронат, буквално се рона камен по камен. Немаше жртви, немаше повредено, немаше ниту страф. Меѓутоа ми беше многу чудно дека цели градови се рушеа. Така еднаш, па два пати, три пати и после третиот пат се замислив и викам, мајке се молам ја за ова, можеби не знам, можеби Бог сака нешто да ми каже. И во една од тие молитви јас буквално како молејќи се, имав таква една слика добив од Исус, дека Исус вели, сега рушам се старо и градам нешто ново повторно кај тебе. И го видов во мојата молитва како Исус стои врз тие рушевини и буквално ми подава рака и вика, ајде сега одиме понатаму и градиме нешто ново. Мораше да се срушат некои стари темели, мораше нешто да биде потресено од темел, за да може Господ да го гради на прав начин. Бидејќи мојата слика за себе беше да јас сум чедо Божјо, јас личам на него, меѓутоа него прифаќав тоа во суштина. Сепак сакав нешто да заработам или да го направам тоа јас, да го заслужам. И еден едноставно Бог го знаеше сето тоа и
тоа беше некоја, на некој начин нешто ново кое Господ го правеше. И во едни од тие тешки моменти кога имав и напади и сите тие работи, имав молитва и буквално го слушнав Господ како ми вели Талита куми. Не знам дали го знаете овој израз, меѓутоа тоа е фраза која Исус се кажува на девојче, на Ировата ќерка која беше мртва. И кога дојде тој да ја исцели и каже Талита куми, девојко стани. И после им каже дајте нешто да јадат, да јаде. И јас и тоа буквално и тоа го слушав како јади, зашто јас имам проблеми со тоа. Не можам да јадам. Мислам дека имам целосно пораметување на цел систем. И буквално бев изгладната и ненаспијана и сето тоа и во едно се собра и Бог вика стани. А те воскреснувам на некој начин, земи јади. И тоа беше едно огромно исцеление за мене. Јас знам дека Господ во тој момент буквално знаеше дека мора нешто да умре за да воскресна и да стане нешто ново. И јас за тоа сум вечно благодарна и Господ ми вика, еве сега одиме, градиме нешто ново, гледаме, личиш на мене, заедно правиме, ти си моја ќерка. И јас тоа го знаев, меѓутоа сега во беше едно подлабоко, односно левито исцелување од Господ. И во Колосјаните 3, овој стих ми е исто така водилка оваа година и вели така, ако воскреснавте со Христа, барајте го она што е горе, каде што Христос седи одесно на Бога. Мислете за она што е горе, не за она што е на земјата, зашто вие умревте и вашиот живот е сокриен со Христа во Бога. Амин. Јас исто верувам дека еве како што денес славиме Исус воскресна, тоа не го кажуваме туку така, тоа е вистина. Еве сега на дело се покажува во сите наши животи. Знам дека и кај мене е така. Денес сведочам за тоа. Мислам дека сите ние ќе посведочиме како Исус не воскресна заедно со него. И заради тоа ние имаме вет живот денес. Заради тоа јас можам да кажам дека јас добив нешто ново. Добивме нов живот. И добивме нешто кое што само Исус може да го даде. Тоа е вечниот живот. И затоа јас верувам дека исто мојот живот е сокриен со Христа во Бога. Поради тоа воскресение. После воскресение, после смртта следеше воскресение. Следеше победа на смртта и следеше живот. Јас Живко го прашував во тие периоди, Живко, гледаш ли живот во мене? Јас не гледам. Бев толку потрошена. И тој секогаш велеше, да, гледам многу живот во тебе. Бог има живот за тебе. И јас сега го прифаќам тоа, јас го живеам тоа и го благодарам на Господ. Има Господ живот за сите. Исус е жив и ден денес. Има живот. И сега за крај сакам само да ви споделам една од моите записи, не знам дали да го наречам поема, бидејќи јас во тој период седнав еднаш пред огледало и буквално Бог ми каже, сега види нешто друго во тоа огледало. Не го гледај тоа старото, гледај нешто ново. И сметав дека морам да го запишам тоа. Така што сега ќе го споделам ова со вас. И јас оригинално ја напишав на англиски, така бев инспирирана. Сега се обидов да ја преведам и ја нареков лик. Погледни, што гледаш? Лик древен или лик нов? Лик познат или лик обновен? Кој те научи понижувачки да се огледуваш? Што го доведе животот до пораз болен и безмислен? Лик длабоко издалкан, лишен од лек, ограбен од милост, од и никој друг, но јас си го нанесов ова безчестие на себе. Вредноста на безвредноста, болката на несветоста, нанесена и запечатена, не од друг, но од мене. На свет лик создадена, длабоко возлюбена, темелно сгрижена, ликот се менува, рефлексијата се исправа. Зачудена и вчудоневидена, со восхит овде стојам, цверам и наблюдувам во мојот лик, во моето лице. Во чиј лик гледам јас? Нов живот подарен, нов пат зададен. Ке ме препознаат ли, а да не останам истата пак? Thank you.
драги гледачи, денеска сакам, имаме една прекрасна трибина овде кај, имаме едни прекрасни гости со нас, така што може ли да ги поздравиме? Окей. Ние денеска ќе разговараме на темата зошто го славиме Великден. Но пред да продолжиме, јас сакам да ги представам прво нашите гости. Ќе почнам прво со најмладиот господин Сезнајко. Ви благодарам што повторно ме поканивте кај вашето шоу. Само поставете ми го прашањето и јас ќе ви одговорам, бидејќи јас знам се. Ви благодарам господине Сезнајко и понатаму одиме со постара генерација. Господја Малку Знајка, може да ја поздравиме. Што ако се вика Малко Знајка, јас сепак знам многу работи. Се што треба да направите да ми поставите прашање. Окей, ви благодарам госпоѓа Малко Знајка. И конечно како представник од животинскиот свет, овцата Белка. Значи колки уствари извини. Белка, може да не поздравиш? Бе. Окей. Благодарам. Доколку имаме време на крај, ние ќе прашаме и не за нешто, меѓутоа не сум сигурна дека ќе ни биде вашиот помош. Како што реков, денеска дискутираме на темата зошто го славиме Великден. Јас го знам одговорот. Великден го славиме за да одиме на викенд. Затоа што е распуст, имаме одмор, сите мои пријатели што ги знам одат негде на викенд, кога е баба, кај дедо, така што, еде, тоа е мојот одговор. Но, за секој случај, јас ќе ги прашам и нашите гости, што мислат тие, зошто славиме Великден и ќе почнеме со господин Сезнајко по Велите, зошто славиме Великден? Па јас секако знам одговорот. Великден не е за празнување и за одмори. Великден е за зајчето. Сите знаеме дека Великден е време во кое сите зајчиња излегуваат во природата. Ви благодариме господине Сезнајко. Ова беше мощно интересен одговор. А да видиме сепак што мисли госпоѓа Малко Знајка, зашто славиме Великден? Па ја знам дека не за распуст, не за зајчиња, Великден е за јајца. Има јајца од кукушка, но моите најумилените са чоколадните јајца. И јас такви многу јадам за Великден. Затоа мојот одговор е јајца. Ви благодарам господја Малко Знајка, вие секако го одобривте вашиот прекар со вашиот одговор. Продолжуваме понатаму со нашата овца Белка и не за кај прашаме. Белка, што мислиш ти, зошто го славиме Великден? Ајде Белка се, немој да се срамиш. Ајде, кажи. Ми треба доброволец да ми помогна. Еве јас се пријавувам, Белка, како можам да ти помогнам? Земи го овој лист и превитка го горниот лев агол. Во ред, Белка. Ева го превиткам, што е следно? Сега превитка го горниот десен агол. О, да. Великден го славиме за да поминеме време дома со фамилијата. Сега превитка го на средина. Аха, да. Сега ми текна. Водителката беше во право цело време. Великден го славиме за одење на одмор со авион. Сега исечи лентичка спротивно најдолгиот крај. О, не, Белка. Мислам дека тоа само ќе ми го уништи авиончето. Правете тоа што ви ја кажеме, госпогите Сара, и исечете лентичка од листот. Внимавај што зборуваш, бутале старчичке. Пази што збориш. Или ќе те вратам назад во трлото. Само исечи лентичка од листот. Оф, добро. Еве, Белка, го исеков. Што е следно? Сега отвори го листот. Мислам дека Белка ми го даде вистинскиот одговор. Великден го славиме поради крстот, но не крстот хартија, туку дрвен крст на кој Исус Христос умре за да ни ги прости кревовите. Благодариме на вниманието.
Заврши дебатата. Окей. Малце покасно, ќе ви поздравам повторно со поздрав од Христос Воскресна. Окей. За оваа недела размислував на едно, додека читав, низ неделата ги читав сите тие делот од Евангелијата каде што Исус ги поминува последните денови. И ми беше фасцинантно тоа исчитување, мора да признаам. И ми дојде едно прашање да ви поставам на вас, и дури го гуглав да видам што луѓето ќе даваат одговор за тие прашања. А прашањето е, како вие би ја поминале последната недела од животот, ако знаете дека имате само уште една недела живот? Што би правеле? Што би правеле ако знаете дека имате само неколку дена живот? Што ќе направите? Јас гуглав некои одговори. И на Google најдов некои интересни пример. Ако имам уште 3 дена, еден вика вака. Еден и пол ден ќе ги поминам во јадење и пиење со фамилијата и пријателите, а останете ден и пол, денови во кревет ќе лежам. Отбилика таа ќе поминам тие последните 3 дена. Друг вика, одма си давам отказ на работа. Готово, значи нема шанса да работам повеќе. Трет вели вака, би си одел дома, и би однел мајка ми на ручек, вау, добар син. Би читал книги, би пишувал, би пеел, би играл и би правил се што е интересно и ништо што не ми е интересно. Четврт вели вака. Би правил нешто, би спортувал нешто од овие екстремните спортови и би јадел висококалорична храна и пиење колку сакам. Значи има луѓе, ја знам дека зетот кажуваше за една Господја која цел живот е на некаква диета и жената се жала, кажувала, ја гладна ќе си умрам, изгледа, тоа е тоа. Јас верувам, предпоставам дека тој што го кажа, тоа човекот е стално на некоја диета, никогаш ништо не јаде и цел здрав живот, арно ама, гладен ќе си умре човекот. Вика, еден пет човек одговори вака, ја би се убил на првиот ден, мразам кога чекам.
И уште еден ќе кажам вака. Вика, шестиот кажал вака, не очекувам ништо поразлично да правам од она што сега го правам. Си ја сакам работата, си ја сакам фамилијата, само затоа што ти имаш неочекуван итен случај, не значи дека треба да им го ремети животот на другите околу тебе. Најдобро е да го живееш секој ден како да е последен и порано или покасно ќе научиш како да живееш. Како што кажа за свое лично читање на Библијата, оваа последна седмица ги читав Евангелијата. Посебно обрна внимание на деловите кои се однесуваат токму на последната недела на Исус пред да биде распнат. Тоа значи Ерусалим, тоа значи цветници, смоквата, оваа смоквата која се исуши, тоа е некаде во последните неколку денови, последниот диалог со фарисеите, садокеите, помазанието во Витинија ви текнува оваа жената, доаѓа истора скапоцено масло врз Исус и сите кудат, абе, требаше да го продадеме, да го раздадеме на сиромашите и така натаму. Расчистувањето на храмот, пасхата, предавството, судењето, растувањето, воскресението и јавувањето после воскресението за заклучно со воскресението, со вознесението. Јас ќе ви покажам како изгледаше на мене, на мојот распоред, една од позафатените недели. Ако може да видите, тука има доста точки, секој ден нешто. Ама мислам дека Исус бил многу позафатен последната недела од својот живот. Тој не имал календар, но тоа што го читаме, евангелистите, тоа што го запишале, Исус бил многу, многу зафатен, знаејќи дека тоа му е последната недела од животот. Не си дал отказ на работа, не јадел мрсна храна и екстремни спортови, мада го расчистил храмот, и тоа е некој екстремен спорт. Што ли све не направил последната недела? Јас се што правам, и секоја средба која имам, ставам календар и мислам дека е ништо во споредба што тоа што Исус го има направено. Посебно кога ќе се земе фактот дека се сите тие модерни помагала кои мене ми помагаат како превоз, комуникација, за Исус биле недостапни. Исус знаеше дека тоа е неговата последна недела и дека неговиот крај ќе биде брутален, сепак одлучи да го попине како што го помина и како што ние можевме да прочитаме. Тоа што мене ме шокира, се сепнав. Тоа беше петок сабале, додека го читав текстот на Велики петок, нели? Велики петок е денот кога Исус беше распнат. Јас се сеќавам дека четврток вечер се легнав многу касно, спиев само 5 сати. Си кажете, добро, не е малку тоа. Па добро, не е малку, па ама и не е доволно, нели, за тие што спијат, има спанковци, тука знам дека по 8 сата не е доволно. Мене 6 сата ми се ок да функционирам, 7 сум топ. За некој 10 се онака да функционира. Ама јас таа вечер спиев 4,5-5 сати и станав од сабајле и почнав да ги читам, евангелијата. Тама кога завршив со молитва, со читање, веќе беше 9 сат. И се шокирав затоа што овака бев изморен, онака. И гледам дека во Евангелијата пишуваше дека во 9 часот наутро, во петок сабајле, Исус веќе беше раснат. Додека јас се расуни да ги отворам очите, додека завршам со мојата молитва, Исус веќе беше распнат. Тоа што го сфативе дека Исус четвртокот бил надвор цел ден во храмот, поучувал, исцелувал, аргументирал со водачите, па вечерта ја поминал со апостолите, јадејќи со нив пасхална вечера, мијејќи им ги нозете, служејќи им тамно нив, па касно вечерта тргнал и се искачил кон Маслиновата гора, одел кон гората, се искачил таму на молитва и таму поминал неколку часови во молитва, во молитвена, ја би рекол, во молитвена агонија, каде што е еден од евангелистите да кажува дека потта му се претворила во крв, па бил заробен од храмската војска и е оставен од пријателите. Од тој момент, кога е да било тоа во текот на ноќта, дали може би било 1, 2, 3 часот по полно, појма неам кога било тоа, кога го заробиле, тој претрпел
малтретирање, плукање, тепање, лажно обвинување, самотија, подсмевање, соочување со авторитетите. Замисли се да ви викнат на некој, пред некој судија да стоите. Значи, колку и да сме храбри, кога ќе излезеш пред суд, не е баш се едно. Кој сакаш би? Да застанеш пред некој кој одлучува за твој живот, дали ќе живееш или нема да живееш. Па тоа е некој чувство од внатре кој се подига, не можеш да го контролираш. Исус се соочува со сето тоа во неколку часови. Додека го завршив моето читање во 9 сабајле, сватив дека во 9 сабајле веќе Исус беше закован на крст. Кога го читаме Евангелијата, имаме чувство дека тоа е долг процес. Знаете ли што? Некој се наспа, стана Исус, значи претходниот ден Исус беше Месијата, стана другото сабајле, полни сити од пасхалната вечера, затоа што пасхата се јаде на полнок, сити си легнале, стануваат сабајле и гледат надвор од Ерусалим на Голгота, на бројот од Голгота веќе има три нови крста. Што е работа, додека сватат, го гледат Исус закован. Отприлика тоа е вечерта која поминал Исус. Во една таква ситуација во која му се суди на некого, колку бил искорумпиран целиот процес, може да се види во процесот на судење. Верските водачи кои требаше да посетат внимание на Пасхата, нели? Тоа беше нивната главна задача. Пасхата, најважниот празник во кој они требаше да обрнат малку внимание. Нивниот тие тоа време го искористија преку ноќта, додека сите поминуваа време со своето семејство, тие го искористија тој момент каде што сите беа со семејството и одмара и го славеа Пасхат, да го осудат Исус. Лажно да го обвинат и да направат отпор и притисок да се донесе пресуда, за да биде растнат. За веќе во тие моменти кога се буди градот, после пасхалната вечера, да види дека некој веќе е растнат на крстот. Исус многу добро знаеше дека ни сето тоа тој ќе помине. Тој се молеше ако е можно да го одмине таа чаша, но тоа следеше волјата на таткото, а тоа беше волјата да биде предаден во рацете, како што тој кажува самиот, на злочинците, на оние кои ја извршуваат волјата на злиот. Во целата приказна не може да се игнорира улогата на злиот. Колку е подло тоа што го направи. Колку тој самиот факт и колку повеќе време сум во црква и во верата, толку појасно ми станува што значи кога има некое битие кое нема концепт на милост. Тоа е страшна работа. Да нема концепт на милост. Понекогаш мислите дека немате заштита од Бог во животот и дека сте премногу изложени, се чувствувате така. Јас имам многу седош така. Се чувствам дека сега поминам низ нешто кое е повеќе колку што можам да носам. Јас ќе ви кажам вака. Погледнете на Исус и на неговото искуство и ќе видите што злиот би сакал да направи со било кој од нас само доколку би му било допуштено да прави што сака. Тоа што го гледаме на Исус, што му се случува во таа една вечер на крстот, тоа злиот сака да го направи со секој еден од нас, без исклучок. На него не му е гајле колку си важен, колку не си важен. Ти си Божи создание на Божи лик, да, ти си негова таргет група. Тој сака да го направи тоа на секој еден од нас. По Божја благодат, не му е допуштено, верувајте ми. По брза постапка, тој би сакал да хара низ созданието. Злиот нема концепт на милост. Неговиот концепт е хаос, неред, уништување, смрт. Тоа е неговиот концепт. Тоа е неговото мото, тоа е неговата визија, тоа е неговото царство. Отприлика така действува злиот. Толку многу темнина, толку многу смрт. Но како тој го шири своето царство? Како тој ја спроведува својата визија? Знаете, он има алатки на кој начин има, тој битие, кој има алатки преко кои тој работи. Ќе ви кажам еден термин
кој јас го дознав оваа, не да го дознав, го знаев, ама видов од кај доаѓа тој термин. Тој термин се вика дезинформација. Дезинформација. Се слушале за дезинформација? Сега може многу се, во политичкиот свет, многу се користи тој термин. Кога некој обвинет за нешто, кажат, ова е само дезинформација. Нели, се користи тоа. Но што тоа, од каде произлегува тоа? Тој термин кој се појавува некаде во првата половина на 20 век, онака, баш како што треба. Според Михај Пацепа, тоа е еден романски бивш генерал, кој бил, кој имал силно влијание во источниот комунистички блок, кој пребегал во Америка и ја напишал неговата најпозната книга, која се вика Дезинформација. Така се вика неговата книга. Тој тврдел дека тој термин е измислен лично од Сталин. И дека во КГБ, ова бирото за ова, тајната полиција во источниот блок, и бироата кои му предходеле на КГБ, имале посебен одел, кој всушност станал и официјално биро за дезинформации, оформено во далечната 1923 година. Значи, целата империја, која била тогаш, оформила специјално биро, кој ќе шири дезинформации. Тоа е работата. Замислете да имате такво работно време. Шо правите? Па ја ширам дезинформации. Се многу јака работа е тоа. Имало едно такво биро за дезинформации. Голем дел од тие дезинформации биле насочени кон западниот свет, но голем дел од тие дезинформации биле насочени и кон светот во кој што живеат нивните сограѓани. Не знам дали сте го гледале филмот The Inside Man. Сте го и гледале? Со Денсел Вашингтон. Значи, ограбувачи на банка имаат ненормално добар план како да ја ограбат банката, ама не ми е целта банката, туку да го изложат оно што е као демек основача на банката, кој е филантроп, оствари он се збогател за време на Втората светска војна со тоа што ги ограбил евреите од нивните дијаманти. И тие за цел, освен дијамантите што ќе му ги украдат, сака да го изложат тој, собственик веќе пред смрт. Ова е собственик на банката и да го пред цел свет да покажат кој е тој уствари. Интересно е дека во тоа видео полицијата им праќа демек пици на заложниците во банката, ама во пиците стават микрофончи на слушат, нели? Нормално тие што го грабуваат банката го знаат тоа и сега се играат со полицијата и што прават? Им пуштаат една касета на некој непознат јазик. Овие слушат. Викат, руски ли е тоа човече? Руски, доаѓа, руски преведувач, кога не е руски. И се не знае што да прати и овој што е комисарот на полицијата, вика, слушај, пушти го на разглас, ова е Нјујорк, ќе се најде некој што го разбира тој јазик. Пуштаат и еден доаѓа вика, јас го разбирам тој јазик. Кој е тој јазик? Вика, албански. Вика, молим? Вика, албански е тој јазик. Вика, што вика? Вика, не знам. Како тоа не знаеш? Вика, нели кажа дека знаеш? Не вика, јас имам женска што е албанка, па знам дека го збори тој јазик, додека донеса, остари неколку часа помина, жената доаѓа, ја доведува тука, и она го слуша тој и почнува се смее. И полицијата очекува се некој детален план да слушнат што е тоа. Ова се смее, ова нема врска. Како е нема врска? Вика, ова е Енвер Ходжа, и тоа го слушавме ние секој ден во школото. И тоа беше моментот кога Енвер Ходжа ни кажуваше дека нашиот живот кој го живееме е најдобриот живот, да не ја пуштаме Америка да дојде пошто ќе ни го украде нашиот убав живот и така натаму. Тие земји имале специјална полиција, специјално биро кој ќе ги шири сите тие дезинформации на секаде, само за да го одржи системот како што треба. Дезинформација по дефиниција е намерно конструирана лажна информација која има за цел да ја прикрие вистината. Тоа е дезинформација. Првата и најважната тактика која сатоната ја користи против човекот е токму таа тактика на дезинформација. На самиот почеток, како што пишува во Библијата, змијата беше најлукавата од сите создания кои беа создадени. И веднаш на почетокот, првото прашање кое змијата го поставува не е прашање кое веднаш ги открива намерите на змијата, туку е прашање кое само става сомнеш на онаа вистина која во суштина многу јасна.
Змията каже вака, навистина ли Бог каже така? Това беше първото прашен, кое змията го постави на Ева. С други избора и змията сякаш ще ти каже на Ева, може би ти не си го разбрала Бог добро? Или, може би Бог нещо крие от тебе, не ти я кажува цялата истина? Или, може би има по-лесен начин да се постигне истата цел? Во тоа прашање на змијата се скриени сите тие подпрашања кои можеме да се служат у позадина. Отприлика така звучеше прашањето кое змијата го постави на Ева и со тоа расшири дезинформација за Бог и за созданието. Преку тој сомнеш, внимавајте сега, преку тој сомнеш се појави знак прашалник веќе на се. Односот со Бог кој човекот го имаше, беше толку суштински, што сомнежот во тој однос донесе тектонски поместувања во целото создание, со последици кои човекот ги трпи и ден денешен. Толку е важен тој однос помеѓу човекот и Бог. Сомнежот во тој однос прави огромна, огромна разлика на целото создание. Со тоа да преку дезинформација, оперира во целото создание, во сите аспекти од животот. Толку многу отпор кон вистината, толку многу бунт против природата, толку многу негодување за стварноста, толку многу фейк нјуз, што веќе не сме сигурни. Веќе сме сигурни само во тоа дека не можеме да бидеме сигурни во тоа што е вистина. Отприлика во тоа сме само сигурни. Дека знаеме што не е вистина. Од каде доаѓа тој гнев? Што мислите вие? Методите кои сатоната ги користи се толку конвенционални, што тешко може да се приметат денеска, да се откријат. Сите тие методи се кријат, речи се, во секоја модерна реклама за Кока-Кола, за новите патеки на Найк. Методите се кријени во најмодерните филмови на Марвел и DC Комикс или кои да филмови се снимаат. Во сите реклами кои ги гледаме, ние сме, да ви кажем искрено, драги луѓе, безпомошни. Толку е искривена стварността што едноставно ја прифаќаме таква каква што е, без да приметеме дека честопати дури и играме улога во целата таа шема на дезинформации со кои сатоната сака да го задуши секој обид на вистината, секој обид за слободата и секој обид за животот. Тоа е неговата цел. Сатоната, како што кажав, е лукав. Но има една добра вест. Сатоната е неверојатно некреативен. Тој е многу некреативен. Тој е лукав, тој е многу лукав. Но тој е толку досаден. Тој нема некои нови идеи. Ако еднаш го сватиме, ако еднаш ни се открие неговиот пат, многу лесно ќе го препознаеме следниот пат кога ќе дојде и пак да ни шепка. Фала му на Господ. Тоа се служи со истите методи одново и одново и се обидува. Тој се обидува да не фати, знаете ли што? На кондиција. Затоа што нема некоја креативност за да измисли нешто ново. Тој е лукав, но не е креативен. Тоа сум го приметил и во мојот духовен од. Но во самото исчитување на библискиот текст можеме да видиме што всушност тој прави и се повторува постојано. Да ви кажам вака, Великден, посебно првиот Великден, бил полн со дезинформации. Ништо не се знаело. Имало многу теории што се случило со Исус. Од моето читање низ неделата што го имав, има некои дезинформации со кои водачите, апостолите, Пилат и просвештениците се соочиле. Водачите на Израел вака. Читајќи го за однесувањето на водачите на Израел од времето на Исус, тие беа убедени дека нема друга алтернатива освен таа да бидат во исти арем со незнабожците. Водачите на Израел тоа го веруваа. Сикат, ако го пореметиме нашиот сојуз со незнабожците, отиде јабара и нашата држава, и нашата вера, и нашиот идентитет, и за се за што сме се бореле. Не само што мислеа дека тоа е добра идеја, тие во суштина ја сметаа таа нивна должност како света должност, да се зачува нивниот идентитет како Божи народ, макар
да треба и некој да биде убиен за таа цел. Дури е лажно ако треба да биде обвинен. Дури да треба да биде убиен. Тоа е наша света должност. И што мислите? Зошто беше Исус убиен? Токму таа цел. Апостолите има друг сет на дезинформации. Учениците на Исус во цело сметаа дека единствениот начин за Исус да ја оствари неговата цел е дипломатски да одржува односи со водачите на Израел и пополека местото и престол во Јерусалим да се ослободи доволно за во прв момент Исус да го зграбчи и толпата да го подржи. Едно такво чувство гледам кај апостолите. Кога Исус на некој начин ги укори фарисеите, Петар дојде како прв советник на Исус да му каже, немој така се навреди алојето. Мислам, немој, не е убаво така. Отприлика тоа му го кажа Петар на Исус. Како прв советник, тоа му беше должността. Толку беа убедени во таа нивна идеја, што во текот на последните тие неколку дена, последните два дена се расправа, у ствари кој ќе биде главниот помеѓу нив, кој ќе биде првиот министер без ресор или не знам како да. Колку само него познава Исус. Но тие сметаат дека тоа е единствената реалност која постои и дека тоа е единствениот начин за тоа како Исус ќе стане цар. Пилат, од друга страна, имаше друга дезинформација. Единствената вистина за Пилат беше само она која него ќе го одржи на позиција, ама ништо друго не го интересираше. Апсолутно ништо друго. Кој умира, кој жива. Устел ветер дува, отприлика така. Што викаме ние нашата народна кучињата, лаат караванот си врви. На Пилат, ама уопште не му беше гајле кој умира, кој живее, само за да остане тој на власт. Друга вистина за него не постоеше и не го интересираше. Тој знаеше вистината дека Исус го обвинува лажно заради завист и тој тоа го кажа, но око не му трепна кога требаше да убие некого само за да ја смири толпата и да ја задржи позицијата. За него, тоа беше неговата должност да одржи мир во тој дел од Римското царство кој не му беше поверено. Тоа беше неговата дезинформација. Тоа беше неговата реалност. Првосвещеникот во наш контекст, кој ќе ви кажам првосвещеникот, може би во глава си го имате Живко како свештено лице или некој поп. Првосвещеникот во тој момент за Израел е нешто како судија, како некој поп-стар личност кој има огромно влијание, човек кој има историја и тој е како дури и наследна функција, тој е како цар. Наследна функцијата, та не можеш ти да станеш просвещеник, тоа не е кариера која ти ќе изградиш. Тоа е наслед, тоа е лоза која ти ја наследуваш. Тоа е многу, многу важна личност во Израел во тој момент. Голем дел од актерите во случајот со Исус се согласуваа со тоа што просвещеникот го кажа. Знаете ли што кажа просвещеникот? Парафразирам. Подобро еден човек да умре за народот, отколку целиот народ да изгине. Просвещеникот направи математика, вика вака. Без разлика што веруваме, ние не веруваме за Исус, подобро нема да го снема, пошто отиде цел народ. Секако тоа просвещеникот го кажа во контекст дека убиството на Исус е бирање на помалото зло и цената која треба да се плати. Тој беше мудриот, нели? Дезинформација. Со тоа да во сите тие актери од таа голема драма расшири многу дезинформации, за која ќе дојде момент да може со еден потек да ги склопи сите коцки и да може да го направи тоа што го направи со Исус. Во неговиот лукав потек, тој успеа да ги задржи и Пилат и Ирод, да ги здружи заедно, двајцата по дефиниција непомирливи луѓе. Не може да се помират. Тие се двајцата како напреварувачи кои ќе има повеќе власт во ист регион. Тие по дефиниција не може да се спојат. Но Сотоната лукавиот направи да имаат заеднички непријател и да ги спои во еден момент, да ги здружи во иста цел. Во сплетките на Сотоната,
во тој момент на иса страна застана и верскиот водач, просвещеникот, политичкиот водач на народот Ирод, царот, и представникот на империјата и Цезарот Пилат. Представници на власта од секој аспект се здружија за една единствена цел – смрт за Исус. Се се случи за неколку часа. Што мислите, зошто никој за ништо не одговараше по прашање на смртта на Исус? Значи, нелегално судење, искривување на вистината, убиен човек, најневин убиен човек. Па кадија ти суди, така? Како беше таа народната? Дезинформацијата на сатоната и денес е многу активна. Дезинформацијата на сатоната е дека, пример, ако си со Бог, тогаш испушташ нешто. Јас како тинејџер го чувствував тоа постојано. Бидејќи бев во црква, имав чувство дека стално нешто испуштам. Знаете што е FOMO? FOMO на англиски значи Fear of Missing Out. Тоа е модерна болест и тоа на младите. Младите имаат постојано чувство дека нешто испуштат. Повеќе медиуми да ведам, повеќе да скролам на Facebook, повеќе да скролам на Instagram, да не испуштам нешто. Некоја везда не ја испуштам. Е, тоа е духовно FOMO. Ако се собок имаш чувство дека нешто константно нешто испушташ. Едноставно, премногу жртвуваш во животот само за да му угодиш на Бог, кој иначе изгледа крајно незаинтересирано, и всушност некој кој ја уништува секоја забава. Тоа е модерната визија за Бог. Да, Бог постои, сите веруваат во Бог. Нема некој што не верува. Многу малку се, дури на последниот попис, атеистите беа околу 3, 4, 5, 8 преко сила илјади беа. Сите други веруваа во Бог. Сеќате ли? Ама модерната визија за Бог е некој кој е таму далеко, кој уствари крајно незаинтересиран за нас. Што му е гајле на Бог, што се случува тука? Дали мене ме гледа, кога никој не ме гледа? Дали ме контролира, дали одговарам пред него? Бог е таму далеко незаинтересиран и всушност јас сакам да не биде присутен во делови од мојот живот затоа што ми ја уништува забавата. Тоа е модерната визија за Бог. Друга дезинформација е, ако си со Бог, ќе се навлечеш само повеќе белја. Ти што малце повеќе духовно растат, знаат дека ако растеш малце, доаѓаат малку повеќе искушенија. Значи, помалку Бог, помалку искушение. Повеќе Бог, повеќе белја. Значи, бегате, немој тоа се предаш повеќе во таа работа. Не дира лава док спава. Океј е да се заинтересиран за верата, но немој во никој случај да се посетиш малку повеќе, или да почнеш да служиш, или да се посетиш во сето срце. Ке имаш маќи од сите страни. Тоа е уште една од тие дезинформации. Луѓе, тоа не е вистината. Да се разбереме. Тоа е дезинформација по теркот на Сталин. Дезинформација. Фейк нјуз. Со тоа всушност се служи сатоната од самиот почеток. Ние сега имаме термин, тоа да го кажеме, да го разбереме. Ама со тоа се служи сатоната од самиот почеток. Првите зборови кои тој ги искажува во Библијата не се вистина, се дезинформација. Како изгледа дезинформација од први век со која беше убиен Исус? Видите колку е глупа и некреативна. Лагите на ѓаволот се следни. Едно од обвиненијата за Исус било вака. Тој рече дека ќе го сруши храмот и дека ќе го изградил за три дена. И тоа беше едно од обвиненијата за Исус. За тоа Исус беше убиен. Превод за нас би бил така. Тоа е постојано чувство дека да се биде со Исус, значи плакаш цена дека нешто значајно и убаво Он ке ти земе. Да се биде со Исус, значи дека ја жртвувам нешто кое Он ке ми го земе, а мене тоа ми е значајно. Тоа е дезинформација која сатоната имаше за евреите, тоа е дезинформација која сатоната има за секој еден човек и дезинформација која сатоната има за твојот живот. Ако си со Исус, Исус ќе ти го земе, тоа е единствено нешто вредно кој го имаш и плаќаш преголема цена. Да ви кажам како се свртува сликата наопаку. Ќе ви ја откривам која е дезинформацијата која сатоната ја нуди. Само да ви прашам, зашто служеше храмот?
Знаете ли зашто служише храмот? Храмот, онака най-едноставна дефиниција за храмот е да се сретнеш со Бог. Да се сретнеш со Создател. Тоа е место каде што пребиваше Бог и тој доаѓаш таму да се сретнеш со Бог. Исус вели, јас сум новиот храм. За да се сретнеш со Бог, веќе не мора да креираш сложени ритуали, кои сушност ќе те чинат многу, дојди слободно кај мене. Јас го отворив патот кај таткото. Исус вели, сакаш да се сретнеш со Бог? Јас сум новиот храм. Дојди кај мене. Не е важно веќе местото, не е важен начинот, не е важно времето, не е важно колку е голема жртвата, не е важно дали правилно го сечеш телето кое го жртвуваш, не е важно дали правилно ја прскаш крвта на жртвеникот, не е важно дали вистинската сезона. Важно е да дојдеш. Затоа што јас сум новиот храм. Јас го отворив патот. Како драмата на децата. По што е значен Великден? По зајакот, по јајцето, по традицијата. Великден е за животот, за новиот живот, за вечниот живот. Ако го преведам зборот Великден на наш разбирлив јазик, тој би бил зборот живот, живот во полнота, нов живот, вечен живот кој Господ ти го дава сега на тебе денес преку смртта на Исус Христос. Нов живот. Дури и тоа да го знаеме, Сатаната повторно се обидува дезинформации да ни стави во нашата глава. Пример, новиот живот, вечниот живот може да го разбереме како живот кој почнува после смртта. Така може да го разбереме. Или вечниот живот може да го разбереме во контекстот на времето, колку ќе трае. Во библиска смисла на зборот вечниот живот е квалитет на живот. Не е временска категорија, туку е категорија на квалитет. Вечниот живот, новиот живот. Иако нашата конечна надеж е новото небо и новата земја, сепак вечниот живот кој го добиваме преку вера не е вечен само како временска категорија, туку во библискиот јазик е категорија на квалитет која почнува сега и овде. За да го добиеме тој нов и вечен живот, ние мора да се откажеме од стариот и валкан живот. За да примиш нов живот, мораш да се откажеш од стариот и валкан живот. Друг начин не постои. Сведоштото на Фани многу зборува за тоа, како Исус на рушевините од нашиот стар живот го гради новиот живот. Еден од тие први црковни отци, апологети, мислам дека се викаше Херман Пастир, кога се обидува на грците, на римјаните, да објасни на кој начин се случува тоа воскресение, тој го зима ликот на Феникс, Фениксот, каде што таа античка птица, митолошка птица, која на некој начин согорува и од пепелта се раѓа новиот Феникс. На тој начин он се обидува да им објасни како да го разбере тој нов живот кој Христос го дава на нас. Како што апостол Павле го објаснува со семето кое треба првен да умре во земјата, за да роди вистински плод. Стариот живот го фрламе на страна, новиот живот го примаме од Христос. И тоа Исус го кажува постојано и постојано и постојано. Исус вели вака во Матеј 16 глава. Тогаш Исус им рече на учениците свои: ако некој сака да врви по мене, нека се одрече од себе. Вау! Нека се одрече од себе. Колку е непопуларна таа изјава само. Кој е тој во денешно време што ќе се одрече од себе? Која е таа реклама која ќе ја видите вие на Nike или не знам која ќе каже одречи се од себе? Па сите тие реклами викаат: заслужуваш ти. Just do it. Твое. Зграбчи го. Тоа се рекламите во денешно време. А Исус има една антиреклама која вика: одречи се од себе си. Тоа е единствениот пат, нема друг пат. Нека го земе својот крст и нека ме следи. Значи следењето на Исус има крст, инволвиран е крстот во тоа следење. Зошто? Слушајте што вика Исус. Зошто кој сака да го спаси животот свој, ќе го загуби.
А кој ќе го загуби својот живот заради мене, ќе го најде. Зашто каква полза е за човекот, ако го придобие целиот свет, а на душата своји, своја и напакости? Или каков откуп ќе даде човек за својата душа? И повторно ќе се навратам на сведоштво на Фами. Оној стих кој е водилка за оваа година. Тие кои го примиат новиот живот во Христос, нивниот живот е скриен во Христа. И тие ќе го добијат назад. Исус ја открива таа дезинформација на Сатоната. Сатоната вели, зграбчи го животот. Исус вели вака, така ќе го загуби животот. Исус, може би ќе кажете, добро сега, нели, и дворци, и коли, ако имаш овон, Исус вели вака, и целиот свет да го придобиеш. Джабе, душата ќе ја изгубиш. Во многу аспекти, Сатоната има расширено толку многу дезинформација, што веќе вистината не изгледа нелогично. Но Бог не не оставил на милост и немилост на Сатоната. Има дел внатре во тебе кој копне по вистината. Во секој еден од нас, длабоко внатре во нас, има дел кој копне по вистината. Има дел во нас кога ќе слушнеме вистината, ние трепериме внатре. Не можеме да си помогнеме. Ја слушаме вистината, без разлика дали рационално ќе ја разбереме или не, знаеме дека тоа е вистината во нашите, во нашите утроба го чувствуваме тоа. И тоа е по Божја благодат. Има дел внатре во тебе кој се буди тогаш кога ќе дојдеш до средба со вистината. Вистината има врши ефект врз секој еден од нас кога ќе дојдеме до средбата. Тогаш кога ќе се ослободиме од таа дезинформација на Сатоната. Има еден ефект кој воскреснатиот Исус го предизвикува повторно и повторно. И знаете ли што? Тоа што го искусиле првите апостоли, го искусив и јас, и го искусил секој еден кој го сретнал Исус и кој врви по неговиот пат. И сега ќе ви прочитам една од тие приказни која, да ви биде искрен, ми го спаси животот во джунглата во Африка. Јас имав спремено проповед за джунглата во Африка, за тие луѓе што живеат таму. Бидејќи тоа беше мојот прв пат во джунглата, ја читам проповеда 5 минути пред да ја проповедам. Сваќам дека ако проповедам оваа проповед, тоа беше за Петар и за символиката на првиот позив на Петар, па вториот повик на Петар и така натаму. И сваќам дека ако тоа го проповедам во джунглата, никој ништо нема да разбере. Тоа е супер за луѓе кои имаат многу големо познавање на Библијата и кои се веќе неколку години во црква, ама во джунглата тоа го нема. Јас се молев Господ да ми открие една нова проповед за овие луѓе, кои ќе треба да им проповедам заедно 3-4 минути. И Господ моите мисли ги доведе токму на овој текст овде, бидејќи е толку силен текст. Само текстот да го прочитам е доволна проповед, доволна порака за луѓето да разберат кој е Исус. И сакам да го прочитам. Тоа е еден од моите, како што кажам, умилени текстови. Има многу аспекти од овој текст како дијамант, кој ќе погледнат од повеќе страни, има различна рефлексија. Лука 24 глава 13-35 стих. Слушнете ја приказната како Исус среќува двајца ученици. Во истиот ден, двајца од нив одеа, веќе Исус е воскреснат, има многу информации и дезинформации што се случило. Дали некој го земал телото, каде Исус, па некој се ја го видел, па некој не верува и така натаму. Прилика таква е ситуацијата. Вика, во истиот ден, двајца од нив одеа во едно село по име Маус, кој беше оддалечен од Јерусалим 60 стадии. Изборуваа меѓу себе за сите овие настани. И додека расправаа и разговараа еден со друг, самиот Исус се приближи и одеше со нив. Но очите им се замрежија за да не го познаат. А тој им рече, какви се тие зборови што ги разменувате меѓу себе, одејќи зошто сте нажалени? Едниот од нив, по име Клеопа, му одговори и рече, единствен тугеник ли си ти во Јерусалим, да не си разбрал што се случи во него овие дни? И го праша, што? Ти му одговорија, она што се случи со Исус од Назарет, кој беше пророк, силен на дело и на слово, пред Бога и пред сиот народ, дека нашите правосвештеници и управници го предадава да биде осуден на смрт и го распнаа, а ние се надевавме дека е тој оној што треба да го избави Израел. Но и покрај сето тоа, денес е веќе трет ден откако се случи ова. А и некои жени од нашите не запрепастија. Ти биле рано на гробот и него наше телото негово.
и кога се вратија рекаа дека им се јавиле ангели и дека им кажаа дека е тој жив. Отидоа на гробот и некој од нашите и го најдоа истото она како што рекоа жените, но него не го виделе. Тогаш им рече: о, безумни! Па вие слушате само дезинформации. Ај се јас да ви откриам што на вистина се случи и што всушност треба да знаете вие. Срцето ви е споро за да поверувате во се што рекле пророците. Не требаше ли така да пострада Христос и да влезе во својата слава? Па како почна од Мојсе и од сите пророци им зборуваше што е кажано за него во целото писмо? И тие се приближија до селото во кое одеа, а тој се направи како да сака да продолжи. Но тие го задржаа велејки: остани со нас, зашто денот одмина и наскоро ќе се стемни. Тој влезе и остана со нив. А кога седеше со нив на трпеза, зеде леб, го благослови, го прекрши и им подели. Тогаш им се отворија очите и тие го познаа, но тој стана невидлив за нив. И си рекоа еден на друг: зар не гореа срцата наши, која ни зборуваше по патот и која ни го објаснуваше писмото? Зар не гореа срцата наши? Тоа е ефектот кој Исус го предизвикува секојаш кога ќе се јави, кога ќе се сретне со тебе. Тоа е ефектот кој тој го предизвикува кога ќе дојдеш до средба со вистината. Твоето срце оживува, затреперува. Кога дојаш до таков момент, кога целото твое битие трепери на еден таков начин, како што опишаат двајцата ученици, во тој момент имаш средба со Создателот. Во тој момент си во храмот. Во тој момент си во небото. Во тој момент го чувствуваш и го искусуваш новиот живот. Го искусуваш изворот на живот, бидејќи тој е патот, вистината и животот. И за крај, секи ви дадам еден совет, само што да направите кога ќе го почувствувате Исус во вашето срце. Како и учениците, направете се за тој да остане со вас. Не го пуштете во никој случај. Исус сакаше да продолжи, но тие го наговори: остани. Касно е, остани со нас, ни требаш. Исус воскресна, навистина воскресна. Ајде се помолим и да му благодарим. Татко наш Небесен, ти благодарам за Твоето Слово, за Твоето Писмо. Ти благодарам за тоа што и покрај нашиот голем пад и искривеност ти остави дел внатре во нас, кој ќе те почувствува секојаш кога ќе се доближиш до нас, Господи. И татко мој, ти сакаш да влезеш во нашето срце и да живееш тому за секогаш. Ти сакаш, Господи Боже мој, Твојот свет дух да биде во нас. Ти Свето Троицо да живееш во нас. Ти благодарам, Татко, за тоа што тоа беше Твојата воља. И ти за таа Твоја воља го жртвуваше Твојот Син, единствен Син, Исус Христос. Дозволи да биде фатен, измачуван и растнат за нашите гревови. Тој ја плати цената која секој од нас требаше да плати. За ние сега, преку покаяние и вера, влезем во тој нов, прекрасен живот кој ти го имаш испланиран од почетокот на светот. Оче мој, го прифаќаме тој ден денес со таа цел да те прославиме. И татко мој, да кажеме на сите околу нас што направи ти за оваа цело создание. Да ја откриеме дезинформацијата на сатоната и да ја откриеме вистината дека тоа беше твојот совршен план за ова создание. И дека животот станува вистински слободен само кога ќе бидеме во согласност со твојата воља. Татко мој Небесе, прослави се преку мене, прослави се денес преку сите нас, каде и да одиме, да навестуваме за Твојот совршен план, за Твојата прекрасна Таткова грижа за нас. Исусе Христе, Сине Божи,
ти благодарам за тоа што толку многу не возлюби, што ги претрпе сите маки кои беа насочени кон тебе. Го ограби злото од своето најголемо оружје и остави еден слободен пат за нас да кон Таткото. Благословен биди Исусе Христе, Свети Душе, влези во нас, донеси ред во нашите срца, донеси мир и дај ни спасение. Тоа го барам во името на Таткото, на Синот и на Светиот Дух. Амен. Колку среќен ден, се надам дека тоа ќе ве држи денеска цел ден и цела недела. Затоа што знаеме дека ова е среќен ден, кој Господ го создаде. Дека Господ биде со сите вас, нека го прати својот свет дух, нека ве придружува оваа недела и расширете Божјата радост секаде каде и да одите. Ширете информации, не дезинформација, ширете ја вистината со тоа што Господ нас не опресведочил. Нека Господ остане со сите вас и Христос воскресна! Да, Христос.